Од септември учениците конечно ќе се вратат во школските клупи. Министерството за здравство е при крај со изготовката на протоколите. За две недели протоколите ќе бидат објавени, а министерот Филипче денеска спомна дел од нив што ќе треба да се спроведат низ училиштата. Се однесува на тоа да децата се присутни 100% во значи вкупната бројка на деца кои што е во класовите. Така се прават протоколите, така се прави организацијата, мерки на за дезинфекција, некои мерки на внимателност во однос на влез-излез, не мешање на различни класови, така да во ми се чини не повеќе од следен период од две недели целосно ќе бидат завршени протоколите. И министерот Филипче лично смета дека доколку состојбата со вирусот продолжи вака, учениците конечно треба да се вратат на училиште. Мислам дека да. Протоколите офаќаат внимателност во однос на одржување на некои дистанци, немешање на групите, често проветрување на училниците. И тоа е нешто што, како искуство, го црпевме и од некои други публикации од други земји. И тоа се генерално протоколите, препораките кои што ќе бидат на секаде во света. Од вкупниот број наставници кои изнесува околу 30.000, Филипче рече дека се вакцинирале околу 10.000. Се планира со вакцините кои ќе пристигнат овој викенд да се вакцинира и останатиот дел од наставниците.